На Клиниката за дигестивна хирургија во тек се подготовки за трансплантација на црн дроб од жив дарител. Тоа значи дека жив дарител ќе даде дел од својот црн дроб, кој што ќе се пресади кај реципиентот, односно примателот, и кој што ќе функционира како еден цел орган. Што значи тоа за македонското здравство? Тоа значи голем исчекор за македонското здравство, прво поради сложеноста и комплексноста на самата процедура и од хируршки аспект, и од анестезиолошки аспект, од интернистички аспект. Навистина една многу сложена процедура која што бара голем ангажман, не само од лекарите, медицинските сестри, туку е мултидисциплинарен пристап. Ако се земе во предвид дека црниот дроб е биохемиска лабораторија на организмот, многу процеси се одвиваат биохемиски во црниот дроб и потребно е навистина овие пациенти добро да се избалансираат за да имаме добар исход. Што значи? Тоа значи дека од една страна воведуваме метода која што се работи во светот. Тоа значи можност за пациентите кои што се на листа на чекање за црн дроб да добијат орган од свој роднина. Значи, нашиот закон предвидува, кога е жив дарител во прашање, до трето колено. Значи, да има генетска сличност од 50% прво колено, 20%, 25% сличност второ колено, до трето колено 12,5% генетска сличност. Така да, ако ме прашувате дали ќе има донори, тоа е сѐ на доброволна основа и тоа зависи од семејствата на реципиентите.